projektniot tim je sostaven od nekoliko evropskih instituciji. Znači imame srednje učilište od Estonija, tijeni se projekten koordinator. Ponatamu imame grupa na učilišta od Portugalija, imame učilišta od Turcija, jedna mnogo poznata asocijacija od Grcija koja što se zanima so razvoj na tehnološki produkti i nije kako univerzitet koji što imame obvrska da pomogneme vo razvoju na platformata za e-učenje i integracija na novi digitalni sodržini vo ta platforma. I na vistina imame mnogo ubavi rezultati so koji što možeme da se pofalime. Imame izraboteno i robot i mobilna aplikacija vo ramkite na projektot, ki imame i modul za mnogo kratko vreme za učenicite koji što imaat problem so čitanjeto, pa ke možeme so pomoć na veštačka inteligencija da im go čitame tekstot i da možat polesno da gi izvršuvaat so odvetnite rabotni zadači. A ona što osobeno sakam da go naglasam je što imame odlična veke informacija i možnosti, to jest vizija kako nije ponatamu ke gi podobrime profesionalnite kvalifikacije na našite nastavnice, zašto preko projektot i rabotata na našite evropski partneri veke gledame deka uspehot zavisi pred se od njegovoto visočevstvo nastavnikot. I am Nancy Pirini. I am во рамките на проектот организацијата на госпоѓа Пирини беше задолжена за изработка на една мобилна апликација која што во рамките на името дигитални наставници ќе ги направи и наставниците и учениците повешти во користењето на дигиталните алатки, бидејќи во апликацијата е вградена и проширена реалност, augmented reality, и има можности за надградување со што вештините и способностите на наставниците и на учениците би се зголемиле во периодот на користење на оваа апликација. My name is Kaja Ginko, I'm from Estonia. I'm a primary school. Сите знаете дека учениците од Естонија на PISA тестирањата се во најдобрите во светот и апсолутно на прво место на европскиот континент, и нашиот представник од координаторот Кая ќе даде кратка информација на што се должи тајната на успехот на естонските ученици. Estonian students, they are very self-aware about the голема е самодовербата кај естонските ученици, а исто така и промената на менталниот склоп. Тие сакаат да бидат добри, тие сакаат да учат и се радуваат на успехот и на секое тестирање стануваат се подобри. Get better. This is the one reason. Okay. It's also been said that исто така битно е да се забележи дека естонските ученици се чувствуваат безбедно во нивните училишта, им веруваат на нивните наставници и работат заедно во безбедна и здрава училишна средина. And it is believed that the last наставниците во Естонија се сосема автономни. Тие ги бираат и местото, и времето, и начинот на кој што учат и работат со учениците. Избегнати се многу бирократски активности, исто така и директорите на училиштата работат доста автономно и даваат секаква подршка за постигнување на добрите резултати. Learn everywhere and we can just decide how and what we do.
Estonskite училишта имаат свои собствени наставни програми. Да, имаат задолжителни елементи, но имаат и можност да ги менуваат доколку училиштето и наставниците одлучат дека тоа е потребно. Например, зголемување на бројот на часови, математика, науки и така натаму. Веројатно и тоа е дел од придобивките, зошто тие се најдобри на тестирањата. So they do, and maybe this also... I'm Alexander. I'm a teacher in Equipamento de Escolas de Terras do Ave in Portugal. In the... Имаме представник од нашиот партнер од Португалија, тоа е колегата Александар, наставник. Тој работи во училиште кое што во суштина е група од 9 училишта организирани во еден регион, што е специфично за организацијата на работа на училиштата во Португалија. И тоа има повеќе предности заради тоа што останатите служби за поддршка на учениците работат регионално. Задолжителното образование им е 12 години, а нивната 8 од нивните училишта реализираат образование до 9 години, значи тоа е основното и оној премин, предмет на настава кон средното образование. The first nine, we have the first nine in our clusters, in the main school. Значи во Португалија имаат можност да ги градат своите локални наставни програми и тие бираат некои од новите дисциплини кои што можат да им ги понудат на учениците, како што е вклучување на работика во едукација, многу проекти и активности и секоја година се се подобри во резултатите од учењето. Hello, my name is Ridwan Akbulut. I am from... Колегата доаѓа од основно училиште во Турција, кое што е проектно училиште. Посветено е на два дела, науки и обштествени науки. Во училиштето исто така има и оддел за ученици со посебни образовни потреби, а потребите на наставниците за зајакнување на дигиталните вештини е во суштина и причината зошто тие се дел од овој проект на дигитални наставници.